Во Македонија често пати постојат стереотипи, кои многу лесно знаат да поминат и во предрасуди. Ги има по многу основи и со нив секојдневно можете да се соочите. Денешната моја потрага е токму поради еден таков стереотип. Кој е подобар лекар? Етничката и верската припадност во изборот. Кому ќе му ја дадете довербата за вашето здравје? Во многу држави од западните општества постојат системи во кои граѓаните, пациентите можат јавно да ја оценуваат работата на своите лекари. Тие оценки ја градат и позицијата и довербата на лекарите во општеството. Во Македонија знам дека нема таков конкретен процес, но известно време има систем по кој се закажуваат прегледи во секундарното и терцијалното здравство. Мислам дека за мојата тема може да ми помогне една општа анализа на системот Мој термин. Како и што очекував, анализата на овие податоци од последните 2 месеца за најголем број прегледи на површина ми исфрли неколку имиња. Речиси во сите клиники во првите 5 лекари ќе наидете на име кој не е етнички македонец. Пронедов многу албанци, турци, срби. Тоа е одличен момент да продолжам понатаму. Во мојата потрага прва цел ми е примарното здравство. Велат, матичниот лекар практично е лекар со кој граѓаните имаат најчеста комуникација. Тоа му доаѓа некако како фамилиарен лекар. Таму веројатно најмногу можам да дознам за довербата на релација пациент-лекар. Ја избрав поликлиниката на Битпазар. Етнички и верски мешана средина со голем број население кое овде се лекува. Но пред да влезам кај матичниот лекар, сакав да дознам лично од граѓаните што тие мислат за мојата тема. Кој е нивниот матичен лекар? Поина македонка и од македонка сум бил до Марика, од Марика до и ова иманка сум. Не гледаме ние по религија, националност, бараме квалитет. Напред Македонија ќе оди ако има квалитет. Не бирам од наша, ја гледам кој ќе врши професионална работа и за подобро здравје мое. Кај што ми е подобар доктор, таму си одам. Јас што имав на гинеколог на овој државна најдобар доктор. И ме прими све, наша ме гледа, сестра вака. Да ме брка. Албанецот подобро бе? Да, подобро. Па зашто е човек? Ја лично за себе, јас идем македонец да ми прегледа и да ми изврши све детално. И више нема говор. Ако сум албанец, Јас сум доктор и ништо не ми е битно ништо. Седно ми е да е добар доктор, што е стручен. Тоа е битно. Дали имаат доверба во него? Зошто го избрале? Да, никогаш не ми представувало таков проблем. Воопшто и во клиника горе и вамо. Нема врска, тој ми е идемо и на нима и они на нас. Насатшата македонка, па и албанци идем тој. Најпаметно и најубаво е, без оглед на вера, нација, припадност, нека е квалитетен. Да немаме проблеми понатаму. Кога е квалитетен докторот, нормално ќе имаме подобро здравје. Мислам, ако сме болни, ќе идеме, ќе му кажеме што не боли, човекот се има разбирање, одмак ќе даде некои лекови, ќе бидеш подобар. А ако не е човек како што треба, ако не ја поднал својата работа, ако сака нека биде и африканец, џабе ти е. Доктори тама работа да гледат на тоа, на религија, на вера, на националност. Веќе 30-40 години работам тетово во Скопски пазар, работев тука. Никогаш јас не го гледам ни името кога влегува пациентот. Сите ми се еднакви. Луѓе се сите. Ги почитувам сите, оти сите сме исти луѓе. Овие одговори ми даваат надеж дека можам да составам уште многу интересни делови од мојата приказна. Добар е притисокот, сега малце си возбудена. Се возбуди? Не? Избере како... Добар е, 140 со 80, добро е. Имам дома 190 со 160. Покажува повисоко?
Дигитален? Да. Ке треба да ги провериме, да ги споредиме, ке ги донесеш. Германија ви донесе под работа според. Так, ке ми донесеш за да ги споредиме двата, да видиме кој покажува повисоко. Добро. Тоа е она по што јас трагам. Слика од мултикултурниот мозаик. Како се гради оваа доверба? Кога имаме зор, трк тука. Сум бил на друго место, докторка. Не да го фалим пред очи, се не чини пред очи. Лако докторка не може да најде ние. Поштовање има, фото ти заврши работа. Што треба нешто, не ми остави да чекам ред. Повеќе од 15 години сум соработен стаж, 10 години тука во поликлиника Битпазар и досега не сум имала ни еден случај каде што имало било каков проблем при изборот на матичен лекар. Ја, еве капа, и државна идем. Капа не го вадим. Ако го вадим капата, име, презиме, не може да го избришиш. Така, никогаш не ни било Ти битно. знаеш за кој си. Немало, значи ни од страна на пациентите, ни од нас, мислам дека никогаш не сме гледале дали некој е македонец или албанец. Тука живееме како фамилија, сите сме една фамилија. На моје големо изненадување, додека разговарав со матичната лекарка, во незината ординација влегоа уште неколкумина пациенти. Сите како договорени за мојата тема. Да ми пречи, ја би имаш можности да одебереш доктор на друга страна. Јас сум тука кај незе можда 5-6 години. 5-6 години, да. Од Славица како замина, отидем пензија, ја тука сум кај не. Никогаш ми не етничка припадност не смета. Никаде, не само кај незе. Чичко Вајд, добро ти е? Добро ли ти е, викам, добар си? Фала од Господа. Да не се возбуди. Се возбуди од камериве малце? Не. Не? Не. Сакаат да те прашаат дали ти смета тоа што јас сум македонка и те лекувам тебе. Тоа сакаат да те прашаат. Јас сум албанец. Точно, дали ти смета што ти си албанец, а јас сум македонка и јас сум ти матичен? Не ми смета ништо мене. Ја не делим нација никако. Так. Никако. Добро. Јас сум имал работа со војницима. Тоа беа претежно лица од како што велат третото доба. Полни со возбуда сакаа да ми раскажат за нивното животно искуство од делот на соживот. Дојде време да се смена. И оној што био ту на должност, аман, а ја не знам, примам должност, али да видим што. Кад дојде генерал дојде. И сад рапорт на генерала. Так. Каже, јас си из Македонија. Друже генерал, јас сум од Македонија, од град Скопје. Има ли баклава? Генералот ми пита. Не бива, без баклава не може. Он дошao овде у Скопје и знае. Најубавиот дел, да кажеме, од таа взаемна комуникација се празниците. Буквално, значи, имаме заедничко славење на празниците, било да станува збор за православните или за муслиманските празници, заеднички се слават, се почитуваат. И така, овде видов дека Битпазар како мешана средина не робува на предрасудите. Но знам еден друг случај врзан со многу предрасуди. Шуто Оризари со години немаше матичен гинеколог. Некои велат токму поради стереотипи и предрасуди. Лекарите одбиваа со години да се нафатат на оваа работа. Овде веќе 4 месеци има матичен гинеколог. Во интерес на професијата дојде да работи дури од Албанија. Nada që shoh domethënë në punën time të përditshme, me aq sa kam, domethënë jo më shumë se ç'po thoni edhe 3 muaj. Domethënë nuk është se shoh ndonjë paragjykim fetar apo etnik, domethënë në lidhje në raportin pacient-mjek. Sepse domethënë çështja kryesore domethënë në zgjedhjen e mjekut është domethënë që të shikoj domethënë asitë e tij profesionale dhe komunikuese. Заедно со незе е и незината соработничка која има улога на преведувач. Такви прашања или да кажем такви
барање, да кажеме, значи сакам кај албанец да раѓам или сакам кај македонец да раѓам, докторка или повеќето само е дали кај жените барат или да е жена или да е маж, ама која доаѓа времето за раѓање, никогаш. Мошто ќе бура по грубата со Македонија по. Тоа е вика разделбата, жена или маж доктор. Значи не што е македонка, албанка, значи ромка или било што. Спротивно ромците до сега никогаш немат, значи не ги делат луѓето, ни докторите, ништо. Тие само ги делат дали е домар спрема него или не. Сакав да слушнам и какво е нивното сегашно искуство со пациентите. Значи има пациенти што доаѓаат не само за преглед, само да не да кажат благодарност дека фала Богу што сте дојдени. Фала многу комшиката моја или свекрвата или невестата била кај вас. Многу е, значи, благодарна. Ја лутам мос ларгоене, се мјек ќе вин ту ике. И ве молиме да не отидете, ве молиме да останете дека има лекари што има доаѓано, ама ни месец или 2 месеци, да, не остануваат. Понекогаш случајностите ги прават вистинските слики за реалност. Со внимание го набидував односот на овие лекари, кои од соседната болница побрзаа да помогнат во инцидентот во кој јас сосема случајно се затекнав. Ним им беше важно да помогнат, без и да знаат кому му помагаат. Полека, но сигурно ја составувам позитивната слика од мојата приказна. И тогаш дознав за едно вистинско пријателство. Велат пријателство од животот, па се до лекарската ординација. Здраво, добар ден. Здраво. Двајца доктори. Добро дојдовте. Илир и Виктор, кои што разбрав дека прилично долго заедно функционирате. Така е. Ние функционираме некои, веројатно од професионален аспект, некои 15 на години. И тоа заедно. И да не кажам дека не сме имале и проблеми кои што сме ги решавале на многу добар начин со Виктор. Проблеми не меѓу нас, туку проблеми професионални кои што сме ги решиле и на многу добар начин. Да не спомнам дека ние со Виктор се знаеме и пред тоа и сме студирале заедно, и сме специализирале заедно, така да скоро цел век и цел живот сме заедно. Како одлучивте да изградите меѓусебна доверба? Ние не одлучивме. Довербата изградивме практично пред повеќе од 15 години, со тоа што изградивме вистинско пријателство. Пријателство кое што не се базира на никакви атавизми од минатото, пријателство кое што воопшто не е поврзано нити со нашата етничка припадност, нити со нашата верска припадност, исклучиво човечката компонента од една страна, а потоа не спои професионалната компонента. Убавината на медицинската професија е тоа што во секое време ние можеме да функционираме деноноќно на теми кои што воопшто не се поврзани со овие теми кои што претходно ги спомнавме, и тие направија да практично ја или Хасани станеме не само како луѓе, него и како пријатели нераздвоени. Ние никогаш не се штедиме да го повикаме, да се повикаме меѓу себе во ситуации кога имаме потреба. И тоа, верувајте дека се случува многу често, и не ради тоа што стварно секогаш имаме потреба еден за друг, туку ради тоа што јас се осеќам стварно комотен да дигнам телефон и да му кажам на Виктор, хајде да работиме една операција заедно, ќе биде поубаво, по-пријатно и по-стручно направено од двајца отколку само од мене. Тоа што каже Илир, интересен е моментот што не е дека он или јас или било кој друг од нашите колеги тоа сам не може да го направи. Прво е посигурно за пациентот, друго ние се чувствуваме многу покомотно. Така да тоа е можеби од еден од начините за јакнување на пријателството кое што го градиме веќе години и години на нас. Затоа што пријателите се докажуваат во тешки моменти. За јадење, за пиење има многу пријатели. На клиниката за ортопедија нема кој не знае за довербата на Илир и Виктор. Морам да признам дека и јас бев прилично изненаден. На нивното пријателство ќе се вратам повторно. Сега мислам дека е вистинско време за предрасудите и стереотипите да поразговарам со лекарите.
За почеток избрав личност која се грижи за здравието на идните мајки и за кого имав слушнато дека ужива безрезервна доверба, без разлика на етничката или верската припадност. Последната дестинација беше Чаир, една од најголемите болници по гинекологија и акушерство, кај што обемот на работа е во завидно ниво. Во тој мој период на работење и као гинеколог, но и као раководител на таа куќа, не можам да најдам, кога го враќам филмот назад, некој инцидент или некој незадоволство или од страна на пациентите или од страна на лекарскиот и медицинскиот тим, кај што причина за таа задоволство и за таа евентуално кавга е етничката припадност или на пациентот или на докторот, или па верската. Значи, до сега не се сеќавам дека сме имали такви ситуации. Секој кој тропка на овие врати доаѓа од мака и треба да се прифати као човек и толку. И да се даде сигурно најдоброто што го знаете, го умеете, па ако нешто не можете ќе барате консултација, конзилијарни прегледи или било што. Се во функција на така одлична и добра здравствена услуга. Верската или етничката припадност е моја лична желба, определба и не треба да би е откриена без некој повод према вас или према некој друг. Значи, чим ставам некој беле, чим се дистанцирам самиот, по мене тоа е погрешен чекор, по мене. Може би грешам, не знам. Вели, неговото животно искуство го научило да го изгради тој однос на доверба и пријателство и на релација со пациентите, но и што е уште поважно, во релациите со самите лекари. Имаме едно искуство од тоа раководење во Чаир. Зборувам сега за организација на персоналот, не за пациенти. Со нашите уставни решенија имаме 26-7 празници, од кои има државни, национални, верски. Значи, ние сите, кога кажувам сите, и муслимани, и православни, и католици, и албанци, и македонци, и бошњаци, сите ги славиме. Значи, ставот мој беше, сите славиме. Необисно од тоа што државата така направи една дискриминација. Ако беше некој православен, ама и муслимани, и католици, сите славевме. На работа дежурните, другите дома слават. Или обратно, бајрам. Мислам дека се уште трае, тоа и ќе трае. Сепак, за да ми биде комплетирана сликата, посакав да разговарам и со уште неколку лекари. Одбрав една приватна поликлиника каде работат и албанци, и македонци, и турци. Навистина бев љубопитен. Како тоа изгледа еден нивен работен ден? Во време, например, дека машка. Да дефинираме колку ќе бидат отприлика нека се направи разлика од третиот до 11. Во селот во недела имаме еден трансфер. Доктор се бира по знаење, односно по препорака од друг пациент. До сега, барем од сопственото искуство, не сум го осетила тоа дека пациентот заради тоа што е од друга етничка припадност не доваѓа кај мене затоа што сум јас од различна од неговата. Повеќе имаме, да речеме, некоја си предрасуда према женски или машки доктор. Значи, повеќето пациенти заради самата природа на работата, односно заради тоа што пациентката треба својата интима да изложи, повеќе инсистира да биде женски доктор, отколку машки доктор, посебно оние пациентки, значи не сите, оние пациентки од исламска вероисповест кои што се целосно покриени, значи каде што и лицата им се покриени. Инсистира да нема во тимот машко. Во Македонија и било каде има предрасуди за било што, не само за доктори, но кај нас не, особено кај мене тоа не се осетило такво нешто. Како се биеше на 2 ама на едното вака само тито да видите врачите. Да, добро има. Сите пациенти се за мене, значи исто, значи мојата работа е само да им помогнам, да им завршам работа и да можам значи да ги услужам и да ги испратам најсреќни од тука. Научив многу за куранот. Многу од нив навистина го читаат куранот, научив многу за куранот. Ме мотивираше тоа да почнам да читам и некои други, значи да се занимавам и со некои други теми со кои што јас ќе можам да возвратам во нашите дискусии за тоа, нели, која е разликата во нашите вери. Што друго можам да кажам? Научив да разбирам албански, нешто и да вратам на албански јазик, по некои збори на турски. Значи, во оваа клиника се збори на 3 јазици и тоа чисто и флуентно, на македонски, на албански, на турски, нормално кога ќе дојдат и странци и на англиски. Така да научив да се радувам, да слушам различни звуци
и секој ден да има различна тема на разговор. Мислам, самото тоа што е различно прави да сме побогати во текот на денот и поубаво да ни поминува денот. Секој празник, дали било тоа албански празник, дали празник на турците, дали на македонците, тоа за нас е заедничка слава. Општеството во кое што живееме во принцип е полно со предрасуди, особено на етничка, верска основа. Сега да прашам, дали луѓето во Македонија имаат предрасуди и градат стереотипи по поглед на тоа кај кој лекар ќе отидат по довербата за своето здравје? Реално не може да се каже дека немаме предрасуди. Значи и не постојат предрасуди и кај пациентите и кај лекарите. Тоа е нашето општество, за жал. Ние живееме во ова општество. Традицијата на градење на доверба без обзир на тие предрасуди по било каков основ не се прави за еден ден. Односно, не може да се менува концептот на нашето општество за еден ден. Ја наследувам, например, една традиција од татко ми, кој што исто и Виктор, од мојот родител, кој што во својата амбуланта веќе 40 години работи во амбуланта. И бројот на пациентите, односно структурата на самите пациенти во амбуланта не кореспондира со тие предрасуди. Значи, ја и кога сум пораснал и сега во мојата секојдневна пракса, никогаш не го гледам пациентот во корелација со неговата припадност. Ова куќа е света куќа и ние му веруваме на тоа и веруваме на како се вика, на Хипократовата заклетва. И во ниеден случај не ги разликувам пациентите и колегите по основ на некаква припадност. Од моје лично искуство ќе зборувам за овие 17-18 години работа како доктор во оваа институција од една страна, меѓутоа и нешто што го имам наследено, а тоа е семејниот габарит што го носам со себе, имено како Илир, дека пациентот, човекот, генерално, без разлика што се разликува по овие неколку основни стигмати што ги спомнавме, тоа не се разликува во болката и во страдањата воопшто. Иако е тоа субјективен феномен, сите го имаат истиот проблем. Најважно од се е обезбедување на една доверба, која што се базира пред се на стручност, знаење и огромна посветеност на работата што се работи. Јас би посочил неколку примери, во смисла, јас имам огромен број на пациенти кои што се од различна верска и етничка припадност, на што сум јас, и тоа што се лекуваат кај мене и семејно се лекуваат, секој што има такви проблеми доаѓа. А истото, како пример ќе го посочам и кај доктор Илир Хасани и кај други доктори, пред се ултраквалитетни доктори, кои што си ја знаат одлично работата, тоа се честни професионалци, кои што исклучиво се занимаваат со професијата. Ние можеме во слободно време, и ние двајца, да разговараме за различностите. Јас сега повеќе како прашање, ние воопшто мислите дека имаме некакви разлики како луѓе? Скоро и да ги немаме како луѓе. Ги имаме исклучиво можеби на верска и на етничка основа. Меѓутоа, тие не се разлики што не разделуваат, на некој начин и повеќе и не изближуваат. Да и он се поврзе поблиску до семејството мое и ја до неговото. Можам слободно да ви кажам во моментот дека ние двајца сега семејно се договараме со нашите сопруги да излеземе на вечера или е проблемот, не може да најде време. Јас најдов 2 викенда слободни, он не најде. Така да очекувам сега он да дојде он да биде наред. Може да се сетите на некоја случка од вашето заедничко действување, да речеме, која што е поврзана, да кажеме, и позитивно или негативно во овој контекст на темата? Јас ќе ви кажам еден интересен феномен кога е Илир Хасани во прашање. Јас имав еден пациент кој што во секој случај имаше потреба од висока стручна подготовка од профилот на дејност со кој што се бави доктор Илир Хасани. Додека јас го прегледав и реков ќе одиш кај доктор Илир Хасани. Добро, неговото може би културно милје во моментот дозволи да биде Илир Хасани. Да, Илир Хасани. Јас стојам, викам позади ова, што те праќам таму, верувај ми, сакам се најдобро. Помина извесен период, таа работа се заврши и он дојде кај мене да ми се заблагодари. Вика, ти благодарам доктор Келнер што едноставно ме упати на право место и што се посвети толку на мене. Значи дека и луѓето со тек на време ги менуваат
своите мислења, се разбира, оние кои што ги имаат како разлики. Сепак во ова општество, во овие години кои што ние ги имаме изминето и заеднички работиме, луѓето се повеќе и повеќе знаат. Веројатно е тоа заради тоа што се познаваат меѓу себе и комуницираат. Има начини како тоа се прави. Тоа го докажува и времето, тоа го докажуваат и пациентите, тоа го докажува и нашето постоење. Затоа што само на овој начин се гради недоверба меѓу луѓето, туку општествена доверба меѓу различните припадности, затоа што тоа дефинитивно треба да се свати као востручен аспект, да се свати као културно богатство. Јас се гордеам со моите знамиња, знаци на албанскиот народ. И тоа треба да се прифати као такво и позитивно. Меѓутоа, тоа не представува никаква пречка ја да третирам македонец, ром, турчин или албанец од друга верска припадност. Тоа не го гледам јас, не можем да го разликувам пациентот кога доаѓа кај мене, он не доаѓа нити по верска припадност, нити по национална припадност, нити по расна припадност, нити по етничка припадност. Доаѓаат и срби, и бугари, и сите луѓе кои што имат потреба за лекување, доаѓаат тука, кај нас и се лекуваат, без обзир на тоа дали на дежурство или на смена е Виктор Камнар или Илер Хасани. И важно е веројатно да се потпрата нечија доверба. Па пред се е тоа важно, меѓутоа има и уште еден друг феномен кој што е важно, довербата меѓу нас. Ми се има случајно многу пати да е пример, јас бев на службен пат во странство, се работеше за пациентка која што јас имав оперирана, тоа беше летото, се сеќаваш или дежурен, се случува еден немил настан во тој период и они се јавуваат, дежурниот беше помлад, доста неискусен. Ја викам кој е на клиника, вика доктор Илер Хасани, викам викајте го, не викам нека преземе. Си преземе најпрофесионално што може, веќе се врати практично ништо да не се случило. Тоа е довербата моја која што имам према него. И веројатно е неверојатно него, тоа гарантирам. Апсолутно. На оваа снимка, например, рентген, не може да видите национална припадност. Верска уште помалку, така? Така е, дефинитивно. Јас би цитирал еден од најголемите историски личности во хирургијата на 20 век, тоа е Майкл Елис де Бејки, каде што го прашуваат добро како ги разликуваш пациентите кои што ги лекуваш, односно оперативно третираш. Он вели вака, тоа го знам само кога ги прегледам. Кога влезам во операционата сала, после правењето на хируршката инцизија, верувајте ми дека сите луѓе се внатре исти. Без обзир на тоа дали е верска, дали е национална, дали е етничка или дали е културна или друга припадност. Тоа дефинитивно е само знак на некое богатство кое што ние го поседуваме во суштината, во нашето тело, а не као граница со која што јас би можел да разликувам некој третман на едни пациенти или други пациенти. Животните приказни за кои малку или воопшто не се пишува, всушност се сликата на која јас сакам да ја дадам публицитет. Верувајте, не е се така црно во Македонија. Како и за многу други стереотипи, откако ќе се совлада стравот од непознатото, ќе се воспостави нормална комуникација. Ќе сватите дека создадените предрасуди всушност се наметнати. Изборот е ваш. За се, па и за тоа, дали ќе застанете на истата страна. Останете во добро. Се гледаме следната недела.